Дали знаете дека во 14-тиот век во Овчеполската околија кај местноста Јавор постоело село Горновинци? Спроти селото се издигал рид, каде што селаните секое лето го празнувале празникот Свети Илија. Тогаш, според преданието, таму доаѓале на љубави девојки од околината да се фатат на оро. За време на еден празник, додека девојките играле на оро, жената на еден од турците чувари стоела заскриена одзад прозорецот на својата куќа и гледала како надвор се веселат македонските жени. Кога незиниот маш ја прашал зошто е тажна, таа рекла: «Гледај, ене, она е убаво што прават жените, играат, рацете и нозете им се откриени, а ја седам овде затворена во четири зида со фереџе на лицето и не излегувам надвор». Тогаш турчинот, гневен што го чул ова, во истиот миг ја убил првата девојка која била фатена на орото. Оваа легенда се раскажува ден денес меѓу мештаните. Вистинско задоволство е да се гледа пеликанот како лета и плива по храна. Наредени во полукруг со крилјата удираат по водата, ја плашат рибата и ја втеруваат во правец на брегот, и тоа на оние места каде што е плиткото. И тука веќе тие можат со долгиот врат да нурнат и да ја фатат рибата. Телото на пеликанот останува на површината на водата. Кога ќе ја фати рибата, ја издигнува главата, ги расширува долгите крилја и се добива впечаток како по водата да има расширени бели едра. Познато е дека корморанот и пеликанот заедно ортачки одат да ловат риба. Во длабината на водата исплашената риба ја прогонува корморанот, а кога таа ќе се појави на површината, таму ја дочекува пеликанот со широкиот клун и ја голта. Доколку рибата не стане плен на пеликанот, под водата пак ја пречекува корморанот и таму ја лови.